Ти има, има помали плати од што ќе има цез, но голема беше заработувачката. Оти тие дури не одат да работат, не одат, не трчат по тие функции заради платата. Платата е многу спорена, на нив таа им служи само за кафе да се напијат со пријатели. Заработувачката е голема. Мали плати, а заработувачка голема. Тоа важи за нашите функционери. И од тука нивната грижа, но сега што се случува? Помалку почнува да се троши тоа од кај што можеше да се краде. И тие се свесни дека повеќе нема баш толку, колку што имаше едно време, нити тендери, нити тие Па Бехтелинка, 10%. ако го Да, видиме како, добро, но сделка нема и толку, нема за заднината, сите, нема за а сите. нема за Порано сите. имаше од директори Добро. па до министри. Сега почнува да се смалува, само врво. Тука имате вие она што ја стално го тврдам, имате вие и две Македонии. Имате една Македонија која што е рај за функционерите и за овие елити и која што е пекол за обичниот граѓанин. Но ти имате ви една држава кај што тие не само што земат високи плати, но тие за ништо не трошат. А сиромавиот за се троши. Тие не трошат нити кога минуваат на црвено на семафор, не ги казнува никој за разлика од нас што ние плаќаме и казни, нас ЕВН, ако задоцниме со платење на фактури, одма не казнува, а нив никој не ги казнува. Оти за нив не важи нити закон, нити ништо.